Одлуката на Маричиш да ги забрани термините Македонија и Република Македонија е против уставна и не е обврска од преспанскиот договор, смета неговата претходничка во Министерството за правда Рената Дескоска. Таа вели дека нема забрането во јавни изјави на граѓаните да се користи терминот Македонија, македонци, македонско. Името со Северна во него е обврска само при официјална комуникација. Нема никаква забрана ниту во уставот, ниту во преспанскиот договор. Приватни лица, невладини организации, синдикати или приватни фирми да го имаат во својот наз и името Македонија, македонци, македонски. Додека јас бев министер, беа одобрувани сите барања со употреба на овие термини. Од позвучните имиња што во мое време добија дозвола за користење на името Македонија е фирмата А1 Македонија, која е ребрендиран ВИП. На ваквиот потек на Маричич остро реагираше опозицијата. Лидерот на ВМРО-ДПМНЕ Христијан Мицкоски вели наместо да забранат корупцијата, власта го забранува терминот Македонија. Не е во одговорно за сите противзаконски постапки на владините функционери. Знаевме дека цензурираат, знаевме дека обструираат, но не знаевме дека се и фашизоидни. Но треба да не го подценуваат народот и не треба да подценуваат тоа што следи, а следи пораз, дебакал и одговорност за овие луѓе. Така што јас, кога би бил на нивно место, би бил сериозно загрижен за постапките кои што ги прават под диктат на Зоран Заев. Понижување и омалуважување на самата Македонија како држава. Ваквата одлука на Маричиш доаѓа по само еден месец, откако токму тоа го побара шефот на грчката дипломатија Никос Дендиас, иако такво нешто не е запишано во уставот. However, more progress... Потребен е поголем прогрес од една страна во користењето на името и терминологиите од сите државни институции и приватни субјекти, вклучувајќи и интернет страници, а од друга страна потребен е и прекин на антиквизацијата, остранување на сонцето од вергина од сите јавни површини, преименување на патишта и објекти. Жестока реакција на овој потек на власта пристигна Лена Поповска од Дом, коалициониот партнер на СДСМ, смета дека овој погрешен читен уставот, забрана на зборот Македонија нема никаде. Вели Македонија, македонци, македонски јазик, единствените светли точки преспанскиот договор, а сега наши функционери сакале да ги избришат и нив. Поповска порачува, тоа не може и не смее.